Во рамки на посетата на Обединетите Арапски Емирати, премиерот Груевски престојува во Емиратот Абу Даби, каде оствари средба со министерот за меѓународна соработка и развој на Емиратите, шеиката Лубна бинт Калид Ал Касими, која што оваа година е добитник на наградата на Клинтоновата глобална иницијатива. На средбата двете страни ја истакнале посветеноста за градење на дијалог меѓу двете земји, кој ќе води кон унапредување на взаемните односи, но и за интензивирање на економските. Воедно на средбата станало збор за опциите за соработка на конкретни инфраструктурни проекти во делот на можностите за заедничка соработка во изградба на комунална и образовна инфраструктура, како и можностите за соработка во областа на туризмот и земјоделството. За оваа цел било договорено македонските институции да превземат чекори за воспоставување на комуникација и односи со Фондот за развој на Емиратот Абу Даби, во кој што субјект би се разгледувале проектите од наведените области и би се детализирале можностите за соработка. Двете страни разговарале и за други теми од билатерален и мултилатерален карактер. Имавме извонредна прилика да се сретнеме со првиот човек на Министерството за меѓународна соработка и развој и да разговараме за соработката помеѓу Македонија и Обединетите Арапски Емирати и за можностите во иднина. Јас ја претставив Република Македонија и она што ние го правиме на план на економија, земјоделство, образование, здравство и така натаму. Прикажав што се случува и кај нас со бегалската криза, така што беше интересно да се пренесат сите тие информации. И од друга страна се интересиравме за можностите за соработка што ги има оваа институција, која што помага во многу страни во светот, во различни проекти поврзани со инфраструктура, поврзани со различни работи што се потреба на државите. Let me say first, it's been Најпрво сакам да кажам дека ни беше чест што премиерот не посети со делегацијата. Имаме убава врска со Република Македонија и веруваме дека може да ја надградиме. Едва и чекаме да ја развиеме соработката уште повеќе. Сега имаме политичка, економска и социјална соработка. Тоа што владата дојде тука само ја потврдува нивната посветеност на нашиот пријателски однос и дека владата сака да ја продлабочи соработката со Обединетите Арапски Емирати. Разговаравме како да ја развиеме соработката и ми ја објаснив улогата на ова министерство кое работи за интернационален развој, особено со земји кои се важни за нас. Задоволна сум од посетата и верувам дека нашата соработка ќе се зголеми уште повеќе. Министерството за меѓународна соработка и развој на Емиратите е координатор на развојните проекти кои се поддржуваат со финансиските средства од страна на Емиратите во вредност од повеќе милијарди американски долари на годишно ниво.